Покрај комплетната изградба или изградба на нови автопатишта од Скопје до Блаце, од Требеништа до Струга и од Кичево до Гостивар, ќе извршиме и комплетна рехабилитација на патот од Куманово до Миладиновце и од Миладиновце до Куманово, и левата и десната коловозна лента. 22,5 и 22,3 километри во вредност од 10,6 милиони евра. Програма за кредитирање на правните субјекти, односно на фирмите, на компаниите, за отварање на нови работни места. Тоа значи дека секоја компанија и секоја фирма која што ќе отвори ново работно место од државата ќе добие 3000 евра кредит со рок на отплата 2 години, со грејс период од 1 година и со камата од само 1%. За петата изборна единица имаме за набавка 930 медицински апарати во сите болници во општините во петката, кои што ќе чинат 6,5 милиони евра. А од нив 3 милиони евра се наменети за охридските болници и здравствени установи. За шестата изборна единица најзначајна е изградбата на магистралниот гасовод Скопје-Тетово-Гостивар во должина од 86 километри, вредност од 29 милиони евра, и неговата изградба се очекува да биде завршена во 2019 година. Со цел рестартирање на стопанските капацитети кои беа опустошени во транзицијата во 90-тите години, во програмата 2017-2020 година се предвидува проект рестартирање на стопанските капацитети жртви на транзицијата. Со овој проект е опфатена и фабриката Шик Јелак од Тетово, пред која сме и денес.